Къс кулеси или девојчинската кула, чита Александар Станојков. Му се родило на некој цар едно девојче и на треќата вечер му дошле наречниците да ја наречат на девојчето каков късмет да има. За късмето на девојчето и чул царот која наречувале наречниците која како рекла. Едната рекла едно, другото друго и треќата рекла да биде живо оваа девојче да порасти тамам за мажење. Арно, ама што туку ќе повти татко е да ја сврши за некое момче, да дојди една змија од невидима страна, да ја касни за јазик и на часот да умри што аман да не иде. А пак во гробо кај што ќе биде закопана, да појде истата змија да ја испие обете очи. Треќата како што беше рекла, така беше си записали и двете наречници во тефтерите и си ошле по работата. Слушајќи царот тоа нешто од трите наречници, многу мака му било. Арно, ама, што може да прави при се што е цар? Да и тепа, што ќе тепа? Ветер некојаш се тепа? Чунти, тој гласо го слушаше на наречниците, ама нив не можеше да ја види. А пак, да речеме, оти ќе ја видеше со очи, ич му држеше да ја мавни, чунти го страв да не го уволожат. Ете, од тој страв не му сторил царот ништо на наречниците. Сега царот си клал во умот тоа нешто и пресапил да направи една кула сред море, та да ја клаи ќерка си во кулата да седи и да не може змија да ја најди и да ја клукни. Седеше многу годиња цареа ќерка во кулата и дошла на возраст за мажење. Овде, онде е нашол царо едно момче и ја свршил. Ама со тој збор царот ќе му ја дадел ќерка си на зето да седи во кулата што е направена максус за цареа ќерка. Приимало момчето и ја свршило како што сакал царот. За прв пат ќе одел царев зет при свршеницата да ја види и да се распознаат. Одејќи царев зет, зел една коштица грозје за бакшиш да ја однесит и отишол во кулата при цареа ќерка. Од кога се виделе и се распознале, ја молил да земи еден грозје за да зобни. За атарот на свршеникот, зела цареа ќерка еден грозје и со прво зобнување излегло едно змиулче од гроздо и ја клукнало за јазик. На часот сирота цареа ќерка беше сумрела, као да не била. Кога беше чул царо за тоа нешто, на големо чудо беше станал дека му се свршило наречувањето од трите наречници. Арно ова му излезе на трите наречници, ја чекај јас да ја направам еден железен сандак, ја да ја клаам натре, та да ја заклучам и да видам дали ќе може змија да влезе и да му испие очите, како што ја нарекоа трите наречници. Така велејќи царот, ја направил еден сандак железен и ја затворил во сандакот, а ја зазидал во зидот од кулата. Клал стражари да вардат да не некој го ѓибне сандако. 3 вечери поминале и треќата вечер дошло змиулчето, да го дупнало сандакот кај главата и му испило двете очи, како што беа нарекле наречниците. И си дупнала друга дупка од кај нозете и си излегло змиулчето и каракајб се сторило. Ама некој ќе речи, како може змиулче да дупни железен сандак? Тоа е повела Божја да му се исполнат зборовите на наречниците. Кога го виде царо и тоа нешто, уште на поголемо чудо беше станал и на здраво беше поверувал оти се што наречуваат наречниците на треќата вечер, се извршувало. Се прикажува за една приказна што му нарекле на едно машко дете кога се родило, за која ќе се жени во првата вечер кога ќе легне со невестата да го клукни змија. Сестрата на момчето направила една железна раквица и ја ватила змијата, та ја клала во огон да ја изгори. Од горењето на змијата прснало од змијата право на зето и на час умрел зетот. За еден човек му било наречено од желка да умри. Косејќи сено во една ливада, видел една желка кај оди и кренал косата да оди да ја тепа, чунти му било кажено од мајка си да се чува од желка. Ја чекај бре дружина да појдам кај желкана да ја дупна во плеќе со рачка од коса, чунти ми било наречено од желка да умрам.
му рекол на дружината. Едно тргнување со косата надолу си пресекол главата и си умрел од желка. Ете, како што му е речено на човека, од тоа си умира.